Спелеолозите открија нова досега неистражена пештера на планината Галичица која изобилува со вакви природни убавини. Пештерата била откриена во рамки на првиот спелеолошки камп што во организација на спелеолошките клубови Златоврф од Прилеп и Ботом Тајм од Охрид се одржа овој месец на Галичица. Откриена нова пропаст до пропаста Р блок, таа се наоѓа во Елшани, 2 км во планината. Та не е многу туристичка пропаст, бидејќи е многу тесна и е малце ризична за обични посетители. Захтева потребна е опрема и добра спремност, бидејќи внатре има одрони и треба многу да се внимава. На планината Галичица постојат голем број други пештери кои имаат туристички потенцијал, кој засега не е искористен. За да се стават во функција на туризмот, потребно е тие да се способат за посети, односно да се обележат и соодветно да се осветлат. Дел од тие пештери се затворени, некои си физички затворени, бидејќи има во нив колонии на лилјаци и за заштита на лилјаците тоа е направено, за не се вознемируваат. Но имаат пештери кои не се населени од колонии од лилјаци и може да се посетуваат. Последен пат пештерите на Галичица биле истражувани во 60-тите и 70-тите години од минатиот век. На јавности се познати десетина, но се предпоставува дека во националниот парк ги има најмалку 5 пати повеќе. Дел од нив веќе се мапирани од учесниците на неодамно одржаниот спелеолошки камп, кој се планира да стане традиционален, со приоритет да се доистражат сите пештери на Галичица и истите да се искористат во туристички цели.